буџет треба за основање на компанијата, значи прво ќе мора, збориме сега некој од странство кој што го прави тоа, ќе мора да плати регистрационен агент, ќе мора да плати ЕИН бројот, може и сам да го извади, може да плати некој друг, ако иде сам малце така. Треба да го знае процесот. Ќе треба за даночна пријава секоја година буџет и треба годишна пријава една до државниот секретар на државата каде што е основана компанијата да се поднесе поеднаш во годината и евентуално може да се потребни средства за одредени промени доколку се прават во фирмата од типот на промена на име, промена на сопственичка структура и така натаму, тогаш треба да се праќаат некакви известувања до IRS, нивната даночна управа, за да се извести околу тоа, затоа што може да има импликации за начинот на кој што институциите ја гледаат фирмата. Големи се трошоците? Не, мислам, она што, еве да речем, ние го наплаќаме во моментов е без сметководство, 590 долари годишно, што е практично сумата која што компаниите ја плаќаат и од Македонија да работат.